Многу проблеми го следат организирањето и стартот на Третата лига Исток, во која, иако првото коло требаше да се игра на 3 септември, сепак ќе биде одложено. Од Регионалниот сојуз велат дека одредени клубови сѐ уште не ја платиле котизацијата, поради што нивното учество во првенството е доведено во прашање. Таков е примерот со Работник од Лозово. Хаотичната ситуација со ограничениот број на екипи кои ќе ја сочинуваат Третата лига, а се на границата на минимумот, го доведуваат во прашање целото првенство. Особено поради фактот дека повеќе екипи кои беа први во општинските лиги не пројавија интерес да играат во Третата лига, првенствено поради недостиг на финансиски средства. Поради ваквата ситуација сѐ уште не е извршено ждребувањето на екипите со цел формирање на двојки по кола кои би играле според трокружен или четирикружен систем. Претходно беше најавено дека во сезоната 2017-2018 во Третата фудбалска лига Исток ќе играат фудбалските клубови Китго од Пехчево, Малеш од Берово, Брегалница Голак од Делчево, Рудар од Пробиштип, Тиверија од Струмица, Здравје Радово, Слога 1934, Работник од Лозово, Кежовица од Штип и Овчеполе од Свети Николе.